Информациите стигнуваат до вас. Македонците, Грците и другите малцинства во Албанија нема да ги признаат резултатите од пописот на населението. Нивниот официјален став тие го соопштија денес и побараа од владата во Тирана итен, искрен дијалог со нив, кој ќе има за цел редимензионирање на легислативата и почитување на правата на етничките малцинства врз основа на меѓународните конвенции и европската практика. Ние, претставниците на малцинствата, денеска сме пред вас за да го соопштиме фактот дека поголемиот процент од претставниците на малцинствата кои ги претставуваме позитивно одговорија на нашиот апел, а тоа значи дека одбија да се попишат. Легислативата во врска со пописот имаше единствена цел – легитимирање на статистичката измама за бројот на малцинствата, како последица на дискриминаторската политика на тоталитарниот режим. Во декларацијата се наведува дека практичното спроведување на пописот било придружено со недостиг на транспарентност, масовни злоупотреби и манипулации. Инаку, според претставниците на малцинствата, дури една третина од 3,5 милионската популација во Албанија им припаѓа ним, иако официјално се признава постоење само на околу 80.000.